Се наоѓаме во студиото на К3 телевизија. За сите вас кои сега се вклучувате, уште еднаш добро утро. Ова е вториот дел од утринското издание Нов ден, во кој што имаме интересни теми и интересни гости. Така да денеска во нашето студио гостин ни е доктор Драган Стојановски, специјалист по медицина на труд. Докторе, добро утро. Добро утро, добар ден. Како сте ова утро? Добро, се надевам ќе биде. Надвор ни е студено, ноември почнавме со ноември со ниски температури. Дали сте подготвени за ниските температури? Па се спремаме. Дали ме интересира вие како лекар, секогаш се подготвувате за грипозните состојби, за настинките? Дали имате некоја превентива како лекар, нели, со оглед на тоа дека сте по запознаени во тој дел кога и како? Па да, на пациентите им препорачуваме да идат да примаат вакцини, тие што се хронични пациенти, хронични болни со респираторни инфекции, за да можат подобро зимата да ја поминат, да нема компликации од грип, да нема од компликации од други респираторни вирози, така почнува зимата. Но сепак вие лекарите треба да се заштитите најповеќе со оглед на тоа што веќе пациентите кои што се веќе вирусни доаѓаат и кај вас, нели? Па добро, ние сме хронично изложени со контакти со пациенти, така да одамна сме ги поминали тие вирози, така ако спремаат нов вирус, ќе го фатиме и ние. Сигурно. Добро, нашата денешна тема доаѓа од вашата специјалност, а тоа е медицината на труд. Јас би сакала разговорот да го започнеме така малце поедноставно. Значи, што се опфаќа медицина на труд? Медицина на труд е една гранка дејност во медицината која што се бави со проучување и со посебно на здравјето и безбедноста на работници. Тоа значи дека ги проучува професионалните болести, болестите при работа, повредите на работа, ги диагностицира, ги третира, ги лекува и таа е една превентивна клиничка диагностичка гранка во медицината. Еве би објаснил, например, ние во текот на животот, значи голем дел од својот живот поминуваме на работа. Секој ден сме 8 часа на работа и таму сме изложени, експонирани на многу голем број на професионални штетности, опасности кои што во животната средина можда не би дошле во контакт. Таката медицината на труд е дел од гранка од медицината, која што точно се локализира на овој проблем, ги анализира тие професионални штетности и ги диагностицира професионалните болести. Така. Што опфаќа службата на медицината на труд? Па, прво би сакал да кажам за медицина, значи, на трудот. Би ги спомнал професионалните штетности. Во медицината на работно место, значи, професионални штетности има повеќе. Тоа се физички штетности, хемиски штетности, биолошки штетности, ергономски аспекти и опасности и штетности поврзани со работа, поврзани со контакт со струја, поврзани со механички повреди и такви работи. Од хемиски штетности, значи работниците на работно место се изложени со контакт со одредени органски, неоргански субстанции, поврзани со чадови, со пареи, со гасови, со честици во процесот на индустријата, во процесот на производството. Од физички штетности, например, работниците се сретнати со проблеми, например, контакт со бучава, со вибрации, со ионизирачко зрачење, со неионизирачко зрачење, доаѓаат у контакт, например, со работа на височина, работа во, например, кај рудници во пониски атмосферски услови, работат на отворено, работат на неосветлени простори, значи тоа се физички штетности. Од биолошки штетности во медицината на трудот се карактеризира, например, контакт со биолошки органски материи, например, со животни, со излучевини од животни, со контакт со крв, контакт со серум, контакт со такви работи. Од денеска е нов тренд, тоа психосоцијалните штетности што се на работно место, тоа е тој проблемот со бурнаут синдром, проблемот со замореност, премореност на работа, проблемот со недобра професионална селекција, ориентација, така да, значи, има многу штетности на ова, на кои што се изложени работниците. Добро, а во која, дали воопшто во кој сегмент, во која област навлегува мобингот?
Мобингот, да, тоа е дел од медицина на трудот и тоа влегува во психосоцијалните штетности од аспект на работно место. Мобингот си има своја дефиниција, не е битно сега да ја кажеме дефиниција, тоа е значи ориентиран, насочен терор, така или стрес према работникот, предизвикан од хоризонтално, вертикално или стратешко ниво. Така се и дели мобингот. Значи може меѓу работници, може од директорот, може од работодавецот, може и од стратешки одредена политичка диктатура или таква повисок степен. Суштината е тога да се загрози интегритетот на работникот, неговиот морален однос према работа, да се уништи неговата психолошка, да има економска и финансиска штета, така да има дефиниција за мобингот и диагноза и докажувањето е комплексна значи диагностичка постапка која што е поврзана со неколку доктори. Докторот на медицина на труд го почнува тоа, па иде кај психијатар, па иде значи има многу диагностички постапки кои што треба да се докажат. Кај нас ова би сакал да го потенцирам, дека веќе постои законски основи, законски рамки во кои што во Законот за работни односи е ставен на член за мобинг, така да луѓето имаат можност да почнат и законски процедури и судски постапки за мобинг. Така. А рековме за службите за медицината на труд? Да. Значи, во служби на медицина на труд, значи, поради тоа што медицина на труд е мултидисциплинарна гранка. Тука припаѓаат и значи, закони од работните односи, тука е Законот за здравје за безбедност при работа, кои што се дадени од Министерство за труд и социјална политика. Тука се оние фирми, организации кои што се безбедност при работа и тука е Инспекторатот на трудот, така и тука е Министерството за здравство, така да тој, кога се станува збор за служби на медицина на трудот, значи тоа е една мултидисциплинарна област во која што повеќе нивоа се зафатени и тука, значи, областа на медицина на труд на докторот е да се посвети на здравјето, да ги анализира проблемите и да решава здравствени проблеми. А другите служби се за одредување на законски рамки, за периодични прегледи, за систематски прегледи и за обврски што треба работодавецот да ги исполнува во нашата република. А да спомнеме нешто за законски важечките норми? Па вака, Македонија, како и сите други држави, го има подпишани одредени значи конвенции, има подпишани одредени правилници со кои што треба да се работи, така да во Република Македонија се донесе еден закон за здравје и безбедност при работа во 2007 година, од кога почна и процесот. Порано во Југославија имало медицина на труд, меѓутоа сега овие законски рамки почнаа во склоп на Европската унија, кои што се да се имплементираат и кај нас, така да тука е здравјето, Законот за здравје при работа, тука се инвалидските комисии, тука се Законот за пензиско инвалидско осигурување, тука е фондот, тука е Министерството за здравство, така да значи сите овие служби добро ги знаат тие закони и тие сите работат според правилниците на кои што се подлежи цела оваа служба на медицина на трудот. Така. Добро, ме интересира како изгледа или пак што опфаќа преглед кога би отишле кај вас, да кажеме, кај специјалист на медицина на труд. Што влегува во тој преглед? Значи, вака, прегледот кај доктор по медицина на труд малку се разликува од обичниот преглед, затоа што започнува со тоа што работодавецот ќе донесе одредена значи еден упат кај кој што она законската регулатива да секој работодавец има извршена проценка на ризик
и изјава за безбедност при работа, во која што точно се дефинира секој работник, што му е работна задача, кои се негови професионални штетности, опасности, на што е изложен на работно место, така да и проценет ризик на штетности, например. Дали е мал ризик, дали е умерен ризик, дали е зголемен ризик. Врз основа на тој упат и врз основа на анализата на работното место, самиот преглед може да се дели како претходен, периодичен, систематски насочен. Што значи тоа? Пред вработување, во текот на работниот однос, значи на одреден временски период се прегледува. Така да секој пациент, секој работник има различен, например. Ако работникот работи со хемиски штетности, ако работи со арсен, со азбест, со жива, ако работи со на јаглерод моноксид, ако работи со во тешка металургија, кај него прегледот постои еден стандарден минимум во кој што се состои крвна слика, анализа, слушање, вид, проверка на спирометриски, на белодробни капацитети, психолошки статус, проверка доколку и други додатни испитувања од аспект на штетностите на работно место. Така да секој преглед во зависност е различен нивото и обемот на прегледот. И тоа е запишано во правилници. Постои една уредба во Република Македонија од 2013 година во која што точно се зборува што треба да се направи. Критериуми и правилници, значи мораме да ги почитуваме, во кои што точно се дефинира што треба да се прегледа еден пациент, стандарден минимум, за да му кажете дали е способен за работа, дали е способен за тоа работно место, дали е способен со ограничување за тоа работно, дали е привремено неспособен, дали е потребно промена. Така, доколку се утврди, значи, дека еден пациент е способен за работа, тој си продолжува. Доколку е способен со ограничување, докторот по медицина на труд му дава определени насоки, а за тоа да го докаже сигурно користи претходна медицинска документација од други специјалисти, од други значи документација од претходни болести, анализи, фамилиарна, лична, минати заболувања. Све тоа се утврдува за да се докаже дали работникот. Така да според заклучокот што ќе на лекарското верение, тој може да си продолжи да работи, може да има значи ограничувања, да не работи на височина, да не работи на со одредени хемиски супстанции, ако има алергија, ако појава на астма, ако има појава на ринитиси, ако има појава на кожни проблеми, ако има појава, например, така да психолошки стрес, он треба да биде сменет на некое друго работно место. Ако е неспособен, онда се иде на одредени комисии, тука се инвалидските комисии, каде што се определува проценка дали е потребен значи промена на работно место, дали е инвалидска пензија или такви работи. Пример, еве да кажам, значи ако еден работник може да е здрав, да нема никаква болест, меѓутоа ако има фобија да влезе у рудник, ако има фобија да се спушти под земја, значи он е здрав пациент. Он не е инвалид, он нема болести, он е физички активен, има без проблеми кај него. Меѓутоа, психолошкиот стрес, состојбата која што ќе се најде он, доведува да он не може да одговори на работни активности. Има голема можност за професионална болест, има голема можност да направи повреда на работа, има голема можност да направи лична штета, меѓутоа и колективна штета, да го загрози безбедноста и на другите работници. Така да со тоа, значи, он нема да бара инвалидска пензија, меѓутоа треба или со професионална селекција и ориентација да се замени за друго работно место, или да свати дека не е тоа неговиот. Така. Сушност, комплетно во овој дел одговоривме и зошто е важно да се има еден ваков, да се направи еден ваков преглед. Добро, тука некаде јас би сакала да направиме една пауза музичка, а после тоа се враќаме во студиото и продолжуваме со разговорот. Od nebesnih širočini si padnala na tvrda zemlja, si zaspala.
kakvi kocki glava si naredila, milo za drago da vratiš si namerila. Milo za drago, milo za drago, ostavi se, raširi krila, sve što si bila, ostavi, ti ptico mila, slobodna ostani. Raširi krila, sve što si bila, ostavi, ti ptico mila, slobodna ostani. Raširi krila, sve što si bila, ostavi, ti ptico mila, slobodna ostani. Продолжуваме со разговорот во нашето студио, а моите денешни гости за сите вас кои сега се вклучувате е доктор Драган Стојановски, специјалист по медицина на труд. Докторе, да си го продолжиме разговорот, а тука некаде би почнале пред паузата разговаравме за прегледот, како изгледа еден преглед кај вас. Сега еден мал дел одговоривме, но пак сакам да го образложиме зошто е важен тој преглед пред секој вработување. Па, значи, пред вработување, секој работно место си има своји потреби. И, значи, не е само професионална едукација да биде, например, завршено школа, меѓутоа потребно е да и одредени здравствени карактеристики, да има општа здравствена состојност, да има општа работна способност, така да. Претходниот преглед е преглед кој што се прегледува кај доктор по медицина на труд пред вработување. Некои работни места имаат зголемен ризик на работа, така да тука работникот треба да провери дали е способен, дали е здравствено способен и дали може да одговори на работните обврски. Исто тука е битно, например, еве да кажеме, да се утврди дали има болести одредени. Например, ако работи како ветеринар, например, он значи во текот на своето работно ангажирање може да се заболи од биолошки болести, например, од биолошки штетности, болести, бруцелоза, така да дали пред вработувањето он има болест на бруцелоза, дали не има болест на бруцелоза. Точно се дефинира со анализите. Пример, сега спомнувам една слика ова, така да утре, не дај Боже, се заболи, се разболи како професионал, да не бара професионална штетност дека болеста му е предизвикана од работно место, него претходно бил болен. Значи, законска рамка во која што се дефинира дали пациентот или работникот веќе има болест или нема болест. Така да многу е битно, значи, на запад тоа и професионална селекција и ориентација, например. Луѓето претходно се информираат за своите работни места, дали може да одговорат, дали може да се најде на тоа работно место и дали може да успешно врши таа работа. Така да битен и тоа е влегува у нашите законски обврски да одредени работодавци, доколку имаат големен ризик на своје работно место или ова, потребно е да имаат претходен преглед. Например, и психичката состојба на одреден, например, работник треба да работи со
ионизирачко зрачење. Значи, треба да има лична одговорност и колективна. Неговата штета може да предизвика штета на не само во работна средина, и во животна средина. Сите сме сведоци на нуклеарката во Чернобил, така ли? Значи, она остави трагични последици и за животна средина, не само за здравјето за работници, него и за цела животна среда. Така да, значи, и одговорноста, и психолошкиот статус, и све тоа се проследува преку еден претходен преглед, кој што е обврска на работодавецот. Ова рековме дека е една од обврските на работодавец, така ли? Да. Ајде да кажеме, дали работодавецот има друг тип на обврски? Да. Вака, сите работодавци се добро информирани. Значи, си ги знаат обврските. Министерство за трудот постојат одредени закони кои што и правилници во областа на здравјето и безбедноста на работа. Значи, обврската на секој работодавец е да направи здраво работно место, да направи здрава работна средина, да обезбеди услови, да може сигурно дека нема значи штетност која што може да се минимизира на најниско ниво и да кажеме нема штетност на работа. Меѓутоа, постојат законски рамки во која што точно се дефинирани ограничените вредности на концентрација на јаглерод диоксид, на концентрација на арсен, на концентрација на азбест, на значи одредени дозволени граници во кои што треба да биде изложен работникот. Тоа е суштината на работодавецот. Врз основа на своите превентивни мерки, кои што се лични и колективни, технички, технолошки од аспект на одбирање на добри машини кои што немаат бучава, одбирање на добри машини кои што се заштитени од механички повреди, одбивање на машини кои што хемиска индустрија значи се заштитени со филтри, намален аерозагаденост, намален контакт со хемиски штетности, заштита на пример во здравствените установи со користење на лични заштитни средства за да не дојде до контакт со изложеност и експонираност на биолошки материјал, серум или плазма или крв со лабораториски услови во работа со пациенти на оперативен ниво. Значи, се тоа е обврска на работодавецот кој што мислам дека успешно си ги вршат, затоа што значи доколку тоа се зголеми е загрозеноста поголема и веројатноста да се случи или болест, или професионална болест, или болест поврзана со работа или повреда на работа. Така да, значи, тие правилници, сите работодавци се успешно, они, значи, инспекторатот за труд, тука се Министерството за труд и социјално, кои што се ги дефинираат тие правилници, како да се работи на височина, како да се работи во зголемени на високи температури во летни периоди, како да се работи на бремени жени, колку е носење на товар, како се работи со ионизирачко зрачење, како треба да се заштити организмот на работникот во услови на хемиски, биолошки штетности, и постојат правилници кои што мислам дека секој работодавец супер се ги има прочитано, разберено и суштината е што се очекува од него. Да, тоа си ги вршат и тука влегуваат и превентивните медицински прегледи, тука се тие прегледи систематски што ги викаме, кои што имаат одреден временски период. Некои се на 24 месеца, некои на 12 месеца, некои на 6 месеца, така да со тоа се покриени работодавец. Како работодавец, доколку сака да му се извршуваат обврските поради кои работникот е повикан, нели, квалитетно и да има корист од сето она... Па видите, значи, поради големиот период што поминуваме на работа, успешноста на една работа, тоа во менеджментот добро го знаат, и работникот да биде задоволен, работникот да биде среќен, работникот да има добри услови, работникот да знае да се снајде на работа, да има добри меѓулјудски односи, да има добри комуникации, да има едноставно и финансиски аспект, да може да биде безбеден, да знае дека дугорочно ќе работи, да се чувствува безбеден, да знае дека едноставно тогаш и ефектот од работа е подобар, и тогаш и немаме болести, и тогаш немаме болести, и тогаш работникот не иде по
по прегледи, Се онака како што треба. Добро. Ајде да ги појасниме малку што се тоа професионални болести и повреди при работа. Па тука е област медицина на труд е тоа, значи диагностицирање и лекување на професионални болести. Так. Професионални болести во Република Македонија има 108, значи листа на професионални болести, Македонија ги има признато 108, тоа се анекс 1, а во анекс 2 се очекува да се таа листа на професионални болести прошири со некои нови болести кои што во моментот не се професионални, него болести поврзана со работа и тука работникот ги нема тие права за оштетување ако се случи професионална болест. Тоа се болести кои што етиолошкиот фактор, значи причинителот е исклучиво работното место, штетностите што ги спомнавме претходно, значи тие се причинител за појава на болест. Клиничката слика, лекувањето и третманот на тие болести е идентичен како болести што не се надвор. Пример, еве ќе кажам, астма. Астма е хронична респираторна обструктивна болест која што значи се појавува како резултат на можност значи за иритирање или алергиска реакција од животна средина и од работна средина. Меѓутоа, значи докторот по медицина на трудот со своите прегледи, со своите диагностички методи утврдува дали причинителот на лекувањето на астма идентично и кај професионална болест и лекувањето и кај луѓето кои што ова. Меѓутоа, карактеристично е дека статистики покажуваат дека голем број од вакви респираторни болести, како што е астмата, како алергиски алвеолоид, бисиноза, као пневмокониозис, тие се скоро голем број предизвикани од штетности, од загаденост, од аеросоли, од работна средина. И сега, значи, кога ќе се дефинира, значи, професионалната болест, има процедура. Значи, се иде кај доктор по медицина на труд, има служби по медицина, се праќа кај Институт за медицина на труд, се прави, значи, критериуми, има правилници, како се диагностицира една професионална болест и точно се знае. Значи, таа астма е професионална астма, таа астма е непрофесионална астма, предизвикана од други субстанции, од животна средина, од алергија, од полен, од дерматокуќна прашина, од такви работи. Значи, тоа е, уствари, суштината на еден доктор по медицина, диагностицирање и верифицирање на професионална болест. Да ја утврди дека астмата е предизвикана од работна средина. Така да, еве исто би спомнала, еве и кожни болести, например, луѓето, еве за никел ќе спомнам. Например, многу, посебно жениве, носат, нели, обетки, сатови, некои, они се изложени на никел. Така да често приметувате дека имате алергиска реакција, контакт дерматит од никел, така. Меѓутоа, никелот на работна средина исто појавува контакт дерматит алергија. После одреден временски период на експозиција, значи се појавува контакт дерматит кој што е или иретативен или алергиски од никелот. И сега работодавецот ќе вика, значи на систематски прегледи се утврдува дека пациентот, работникот има контакт алергиски дерматит од никел. Меѓутоа, ако он претходно бил иритиран или сензибилизиран со обетки, со такви работи и претходно појавил контакт со никел, значи не се работи за професионална болест, нели така? Иако работодавецот максимално ги заштитил, ги ставил на минимални, на дозволени гранични вредности, концентрациите на никел во работна средина, не се работи за професионална болест. Има критериуми и листи и правилници како да се дефинира една професионална болест. Затоа што професионалната болест има своји после обврски кои што и државата или работодавецот треба да се плаќа. Така да диагностицирањето на професионална болест не е едноставна работа. Друго би спомнал, многу битно е канцерогеното, на влијание на сите хемиски субстанции. Многу канцери, многу значи канцер на бели дробови, канцерогеноста на гастроинтестинален тракт, на јетрата, на хепарот, на кожата може да бидат предизвикани од иритација или хронична експозиција на штетности од работна арсенот, азбестот, живата, оловото, например сулфур диоксид, органските материи, работа со нафта, бензенот, пластичните материи.
Азбестот е карактеристичен, например, ако денеска дојдеме во контакт, можеме 10, затоа и диагностиката на канцерогеност, дали еден канцер е предизвикан од работна средина е многу тешка, затоа што се случува да после 20 години од експозиција, и тоа со мали дози, кои што биле во граница на нормала, експозицијата, значи, дојде до појава на карцином на белите дробови, на плеура, еден карцином мезотелиом се вика, и, значи, кога ќе утврдите анализа, ќе видите дека пациентот работел со контакт на азбест, затоа и денеска има протоколи и правилници како ќе треба да се елиминираме од азбестот, од крововите, од... азбестот веќе се исфрла и од користење на рерните, на печките, кои што сме го користиле прво за заштита, и сега се исфрла, воопшто не се користи во домаќинството. Има правилници и при влез, извинуваме, правилници и на влезот на кои значи артикли, кои производи треба да се внесат и ограниченост на концентрација на азбест. Тука е пример да кажеме и железото, оловото, тука е живата. Еве за например не спомнавме неионизирачко електромагнетно браново зрачење. Например, сите имаме микровални, сите имаме дома у дечија соба, кога ќе влезете на сите има компјутер, мобилни телефони, звучници, микрофони, све тоа се неионизирачко зрачење. А сега по новите ставови неионизирачко тоа е, значи, инфрацрвено, ултравиолетово, ласерите, инфрацрвените зраци, све тоа, микробраново, радиобрановите зрачење, све тоа имаат некои негативни ефекти во здравјето и на работникот во кој што работа и во животна средина. Така да... Добро, ајде да кажеме нешто и за правата на работникот од болести поврзани со професиите. Па вака, значи, еве го спомнавме, откако одредена болест во службите на медицина на труд ќе биде дефинирана како професионална болест или повреда при работа. Ништо не спомнавме за повреди при работа. За повреди при работа се, значи, не само повреди од механичко интегритетот, губење на надвршна сила и губење на интегритетот, например, на дефиниција за повреда на работа, меѓутим, значи, и труењата се повреда на работа. Акутните труења со јаглен моноксид, со јаглен диоксид, кои често се случуваат на работно место, има масовни жртви, има масовни оштетувања, значи исто значи се дел од значи тие законски по претходно што ги спомнавме мерки и норми во кои што работникот со добиена на професионална болест или повреда на работа има одредени бенефиции. Во Република Македонија тука е законот за пензиско инвалидско осигурување, тука е оценка на телесно оштетување, тука е инвалидитет, проценка на тука исто докторот медицина на труд учествува во тие комисии во кои што во ПИОМ и во фондовска комисија која што дава привремена спреченост за работа, оценка на работна способност, дали има трајно или општа здравствена способност или општа професионална неспособност во која што се дефинира дали работникот со завршена со добиена одредена професионална болест ќе се врати на работно место, на друго работно место, ќе продолжи да живее без последици, без никакви штети, затоа што има некои професионални болести кои што не представаат некој проблем животно загрозувачки, така. Меѓутоа има некои болести кои што може да ја загрозат и животно загрозувачки, а посебно да направат инвалидитет. Така да, значи, државата, од тука се гледа јавниот здравствен интерес, зашто државата бара да работодавецот максимално вложи во заштита и да обезбеди работна и животна средина, затоа што бенефитот е долг. Затоа што, например, после државата мора да плати одредени штети. Меѓутим, ова би сакал да кажам, да не дојде до заклучок, работодавецот си има своји обврски, меѓутим и работникот си има своји обврски. Тука е инспекторатот за трудот, например, кога ќе се случи некоја повреда, кога ќе се случи некоја професионална болест. Инспекторатот, анализирајќи ги систематските прегледи, анализирајќи ги сите овие услови на работа, анализирајќи амбиенталниот мониторинг, тоа значи дали работодавецот ги исполнил условите, дали ова
може грешката е да работникот дошол алкохолизиран на работа, не користи лични заштитни средства, не е едуциран за работното место, има не е одговорен пристап на работа, не е дисциплински однос. Така да, значи понекогаш може да се случи инспекторатот и трудовата инспекција е таа која што ги согледува проблемите. Повеќе аспекти како дошло така да мултидисциплинарен приступ на самата служба. Така да на крајот значи не е убаво ни за работодавецот, ни за работникот. Затоа и се овие сите служби. Секој треба да си ги знае работникот и работодавецот своите обврски и се она што треба да се заврши пред почеток на работа. Имаме уште 10 минути до крајот. А сега би сакала да ни кажете вака. Рековме, пак и тоа го појаснивме, како еден работник да знае каде да се обрати доколку се посомнева во професионална болест или повреда здобиена при работа. Работникот чувствува некои симптоми. Да. Не знае дали се што е работава, има институција матичен лекар кај што се пожалува за своите здравствени проблеми. Институтот матичен лекар си тргнува по значи анализи, испитувања и посомнева дека можеби штетностите на работа, контактот со значи во зависност од болеста, на пример, дали е респираторни, дали е стомачни, дали е локомоторен апарат, дали е поврзано со токсикоинфекции, дали за токсикологијата, на пример, дали е поврзано со некои штетности, го праќа, може да направи контакт со докторот на медицина на труд, може самиот доктор да почне процедура на диагностика, на пример, како што ви кажав, прави анализи, некои хемиски испитувања, го праќа во Институтот за медицина на трудот, кај што се официјално верифицира професионална болест и ние можеме да докажеме проблем, меѓутоа потребна е верификација поради сите обврски што ги спомнавме претходна, значи се верифицира професионална болест и после, значи таа е патеката, не е да иде преку друг систем, него иде преку службите на медицина на трудот. Така, во овој дел би сакале и да ни кажете нешто повеќе, што вие нудите, кои услуги нудите во вашата здравствена ординација? Јас да се представам, сега брзо имам отворена специјалистичка ординација по медицина на трудот. Во неја можеме да вршиме сите прегледи од претходни, систематски, периодични, насочени прегледи кои што се поврзани според Закон за здравје и безбедност при работа, како можеме во неја да даваме секакви лекарски уверенија од аспект на лекарско уверение за државјанство, лекарско уверение за работа во странство, лекарско уверение за посвојување на деца, значи лекарско уверение за студенти, лекарско уверение за други видови кои што се потребни, оценка на работна способност може, лекарско уверение за оштетување за штета може да се даде. Понатаму, значи во склоп на самите прегледи имаме ехо на абдомен, дојка на штитна жлезда, така да тоа може и надвор да се од систематските прегледи работи. Правиме спирометрија, тоа е една метода за диагностицирање на проблеми со респираторните болести, диагностика на астма, за плучни болести. Значи, понатаму имаме еден апарат, тоа е како холтер апарат за слип апнеја. Тоа е, значи, едно апаратче кое што за ноќно гушење. Обично карактеристично го земавме тоа апаратче затоа што по новите правила најверојатно сите шофери професионални ќе морат да добијат сертификат дека немаат ноќна апнеја, тоа е гушење за да можат да продолжат својата работа. Така да не само за од аспект на законите, него слип апнејата апаратот може да го користиме сите во Куманово, мислам никој не се бави со тоа. Тоа е едно апаратче кој што пациентот ќе дојде кај нас, ние му го ставаме како холтер, како апарат за амбиентал, за притисок, за тахикарди, за ритми и го носи навечер. И точно тоа е како пулсоксиметар, значи се мерат одредени параметри, сатурација на кислород, мерење на пулсот и позиција на која што спие. Точно ни дава податок во ноќните, во колку пати имало гушење, степенот на гушење, дали е ризичен, затоа што слип апнејата е она прекина, обично, значи постојат видови, сега да не збориме обструктивна
кој што поврзано со проблем со синуси, со проблем со мускулатурата, со гојазност, меѓутоа има и централна слип апнеа која што е поврзана со невролошки испади од мозок и такви работи. Сега мислам, еве да не идеме длабоко, значи со диагностика на слип апнеа утврдуваме дали тоа е една триажна. После тоа таков пациент може да се упати на пулмологија. Во Република Македонија само на едно место на пулмологија има една као хотелска соба каде што се монтираат значи електроенцефалограм, истовремено се снива мозок, срце, бели дробови, сатурација на кислород и точно се утврдува дали пациентот треба да се третира со слип апнеа. Дали од слип апнеа, дали треба да носи дали оперативен захват, дали треба да носи апаратче кое што сега во моментот се купува, али тоа е добро затоа што слип апнеата, ноќно гушење прави страшни проблеми од аспект на дневен замор, од аспект на главоболки, од аспект на малаксан, од аспект на депресии. Степенот на слип апнеа може да направи гушење, така да и голем број на, да не зборам сега, кардиарес, нагли смртови смртта што се случува ноќе може да биде предизвикана од таа слип апнеа, доколку степенот е голем. Така да ете тоа може било каква консултација, имаме добри односи со работодавците, значи работиме од тој аспект. Повелете кога сте има потреба. Сигурно, благодариме. Ајде веќе тука пред крајот да кажеме кои се меѓународните податоци, меѓународните статистики за повредите, болестите здобиени при работа? Па, многу интересно е, значи во Македонија, во Република Македонија, поради тоа што службите по медицина на труд се нови сега од ваков пристап, многу малку имаме статистика од аспект на професионални болести, од аспект на болести при работа, од аспект на повреди при работа, затоа што секој доктор и матичните лекари, ние и сега специјалисти по медицина на трудот имаат обврска за правење на регистар, пријавување и дефиниција на професионални. Така да недостаток на професионални болести во Република и повреди при работа или канцери, канцерогеност или диагностика на канцери кои што се како резултат на професионални болести е многу мала, затоа што значи не значи дека немаме професионални болести, не значи дека немаме изложена експозиција на работници, меѓутоа здравствениот систем уште се крчка и се спрема за да го прифати тоа како изазов. Во секаде во светот, например, кога ќе тргнете, еве ќе ви набројам, затоа од јавниот интерес на ова, меѓународната заедница прави меѓународна организација на трудот, значи прави конвенции во која што секоја држава има обврска да ги пријавува своите професионални болести. Например, значи, ако тргнете статистика меѓународна, ќе гледаме секоја година 300.000 луѓе се дефинирани како професионално болни. 27.000 луѓе има повреда. Еве кај нас, ако тргнете во прошлата година, од 2008 година до сега, има 36 смртни случаи, например, повреда при работа, и тоа во градежништвото, значи, повреди, значи, во прошлата година има 12 повреди при работа, значи, тоа се некои статистики. Зашто е значена статистика? Затоа што ни дава параметар кај да се насочиме. Која гранка во медицината, која гранка во индустријата, која гранка ни дава најголеми болести, например, и таму да се насочи. Ако топилницата, например, дали топилницата има последици врз работникот, врз животна средина? Се преземат мерки да се заштити пред. Значи, јавниот интерес, дугорочноста се согледа во тоа да статистиката ни покажува да се насочи каде да бидат мерки поголеми. Значи превентивните мерки. Затоа и самата медицина е медицина на труд е превентивна мерка која што да ги заштити и лични, и колективни, и технички, и технолошки мерки кои што се во рамките на државата. Докторе, би сакала на крајот само уште нешто да спомнеме, бидејќи веќе сме пред крајот на емисијата, мислам дека е важно. Рековте дека постојат некои болести кои земаат замав. За поточно ситуации кои што предизвикуваат професионални болести? Па, например, болести, например, да кажеме кои што се доста, тоа е аерозагаденоста, тоа е, значи, изложеноста, например, со
штетности и од прашина, и од аеросоли, и од микропрашина, и од значи изложеност на и биолошки штетности, например, замав, тоа се алергиите, например, алергија ринитисот, астмата, обструктивните бронхитиси, голем и во современите општества, и во Америка, и во Западна Европа, гледате дека голем број на луѓе зимаат спреови, голем број на луѓе третираат алергиски реакции. Голем дел на луѓе, например, зголемена е канцерогеноста на кожа. Ултравиолетовите зрачења, кои што се од групата на неонизирачки зрачења, например, многу прават проблеми канцер на кожа, меланома малигнум е зголемен. Значи, тоа не е само изложеност на работници, изложеност на сите. Ние сме навикнали да идеме на сончење, меѓутоа УВ индексот е зголемен. Проблемот со озонска дупка, проблемот со... Тоа сонце не е истото сонце од некогаш. Значи, постои разлика. Нашиот однос према тоа треба да се смени. Например, сите тие работи предизвикуваат да болести се почести. Стресот на работникот кој тоа би сакал да спомнеме, ако да. Има слободно време. Новите трендови, новите болести се исто стрес на работно место. Тука е бърнаут синдромот, тука е мобингот што го спомнавме. Бърнаут синдром е исцрпеност на работникот. Неговата лична деперсонализација, губење на мотивираност, чувство на желба за работа, затоа што изложен е, не знае до кога ќе биде на работно место, изложен е со една брза технологија која што после завршување на факултет или било кое образование ви треба да се едуцирате со нова компјутерска технологија, со програми, брз е животот, значи и така да он не може да, значи, еве, например, постарата генерација сега со овие компјутеризации потешко се снаоѓа, така да работното место му е проблем. Загрозено. Така, и он секогаш иде на работа, со тоа што, значи, неговиот стрес е преголем. Он не може да одговори, не може да се унапредува, иако дава све од себе, значи он е постојано по депресија, болест и влегува една криза, влегува во една психолошка состојба, почнува да третира, значи да се третира со лекови, почнува едно незадоволство и ете ти болест. Да. Друго би сакал да спомнам новите болести кои што уште кај нас во Република Македонија не се дефинирани во листата на професионални болести. Тоа, например, многу малку се знае, тоа е мултипла хемиска сензитивност, една болест и синдром на болни згради. Превод тоа значи? Тоа значи постои професионални болести се и овие два типа, тоа се болести кои што се појавуваат во затворени живеалишта, во куќи, например во Европа или во другите земји каде што има голема зграда, висока зграда. Тука нема ни прозори, нема ни значи човекот и во животна и во работна средина и изложен со значи мора да има вештачка вентилација, мора да има определување на размена на штетностите внатрешни кислород, значи секогаш мора да има вештачка, значи правење на амбиентален мониторинг, микроклима вештачка, значи тука се загадено со псевдомонас аерuginosa с климите. После значи тие имаат постојано контакт со некои материјали од затворен простор, од бои, лакови, од намештај, од кој што не е проветрен. Дури зелено треба да биде окречено заради свежина и отвореност. Така да сите тие услови, значи мултипла хемиска сензитивност е значи сензибилизација, иритирање или алергиска реакција на отидат со појава на астма, со појава на главоболки, со појава на ринитиси, синдром на болни згради, значи знаете како кога станете од севале, потворите прозор и веднаш мислите дека кога ќе влезете во некој простор каде што е затворен и кој долго не е проветрен, така ли, значи внатрешно, ако чувствувате дека се гушите, чувствувате дека, значи, хроничната експозиција на такви работи доведува исто до болести. Тоа се тие типови на болести кои што кај нас уште не ги има, ама ете, докторите по медицина на труд веќе тоа го дефинираат и тоа не се професионални болести, него болести поврзани со работа. Така. Значи, за крај би можеле само да им посоветуваме на нашите сограѓани, работници, самите да се чуваат, да се пазат, да се одат на контроли доколку примете дека нешто не е во ред и се разбира да се чуваат од повредите на работа. Значи да се внимаваат самите на себе.
сите сме заеднички соучесници со овој проблем, и работодавецот, и работникот, и здравствените работници, и Министерството за труд, така да во заедничка соработка најдобро е сите превентивно да делуваме, така да со една правилна едукација, препознавање на проблемите, решавање на проблемите, ќе имаме најмалку проблеми, ќе имаме работна, здрава работна популација, ќе се пофалиме уште после 20 години дека понатаму дека немаме некои зголемени канцери, немаме болести, немаме професионални болести, така да ја им пожелувам многу здравје. Заеднички ќе работиме на тоа, на самата превенција, да ги спречиме оние работи кои што може да се спречат, а оние на кои треба да се внимаваат, ги внимаваме малку повеќе, за да во секој случај не дојдеме до медицина на трудот. Така е. Мојот денешен гости беше доктор Драган Стојановски, специјалист по медицина на труд. Докторе, ви благодарам што одвоивте време. Јас се надевам дека го зачувавме вниманието. Сигурно, направивме. И добро, ова се барем немаше турски серии, така да можеме да бидеме интересни. Да, за разбира. Почитувани гледачи, ви благодарам и на вас што бевте со нас. Се гледаме повторно утре во исто време. Имете убав и пријатен ден.